Пандемијата на COVID-19, големиот број на забрани и почитување на строги мерки на социјална дистанца, на негрупирање на граѓаните, избегнување гужви во маркетите, банките и другите институции, отвори едно сосема ново поглавје во искористувањето на интернетот, компјутерите, паметните телефони и другите дигитални алатки во нашето секојдневие. Денес голем број на состаноци компаниите ги одржуваат онлайн, учениците учат онлайн, граѓаните плаќаат сметки преку интернет, се со цел да се избегне поголем контакт со другите луѓе. Но за жал тоа не е случај кога станува збор за македонскиот земјоделец, кој покрај пандемијата не го издигна својот степен на дигитална писменост, така што традиционалните начини на поднесување документи на шалтер, гужвите пред банки за подигнување на пари, гужвите за наплата на сметки и недоверба во модерните технологии останаа. За да се види колкава е дигиталната писменост кај нашите земјоделци, Рурална коалиција во рамки на проектот Дигитализација на земјоделството сега спроведе едно истражување околу тоа колку земјоделците го користат интернетот и модерните технологии како алатка во нивниот бизнис и олеснување на секојдневните обврски. Истражувањето беше направено во 5 плански региони во државава. Едно од прашањата беше доста интересно. Дали поседуваат електронска платежна картичка? 96% од испитаниците одговориле да. Меѓутоа, само 11% од нив истакнале дека плаќаат електронски со таа картичка, односно најголемиот дел од одговорите биле дека исклучиво, иако ја имаат таа картичка, знаејќи ги можностите кои што ги нуди, сепак ја користат најмногу само за вадење на пари од банкомат, а дека најголемиот дел од сите други услуги ги вршат на шалтерите, зашто и сме сведоци и се уште на гужвите, особено пред банките кои што се создаваат. Да, особено кога се даваат некои субвенции, гледаме километарски колони пред банките, никој нема картичка, сите чекаат на шалтер. Сега имаше таков дел на прашања каде што ги запрашавме зошто не го прават тоа електронски. Најчесто беше пред се прво нивната сопствената самодоверба и сигурност во она што ќе го впишат, еве особено кога ги споменавте субвенциите. Например, во текот на изминатата година, еве цела оваа година ја минуваме низ пандемија, ако имате негде од 96 до 98 илјади земјоделци кои што аплицираат за субвенции, само 10.000 од нив минатата година согласно податоците на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство аплицирале електронски. Зошто? Зошто немаат доверба кога аплицираат електронски или едноставно не знаат да аплицираат електронски? И тука се одговор лежи и во едното и во другото, односно како што веќе напоменав, немаат доволно само доверба во себе си и во своите познавања, иако сега морам да кажам на прашањето колку се сметате за електронски писмени или колку добро електронски комуницирате, најголемиот дел од оценките беа со 4 или 5. Меѓутоа пак од друга страна, кога станува збор вака за важни прашања како што се субвенции, плаќање на сметки и така натака, сепак се уште се недоволно сигурни во себе си дека ги имаат неопходните познавања за да може целосното тој процес да го изведат електронски. И токму тука најчесто бараат поддршка и помош од вработените во подрачните единици на Министерството за земјоделство. И од Сојузот на земјоделски здруженија на Македонија ги потврдуваат овие податоци дека модерните технологии малку се користат од страна на нашите земјоделци. Најголема причина била староста кај земјоделците и нивното непознавање на работа со компјутери на интернет. Претежно постара популација на луѓе се земјоделците, додека младите кои се занимаваат со земјоделие сигурно користат технологии од интернет и апликации преку интернет и имаат лаптопи, ама нажалост во нашата држава младите се поретко стануваат земјоделци и се поретко работат земјоделие. Се уште се оди на шалтери за поддавање за субвенции или за било какви потреби, го сметаат како посигурно да не направат грешка. И затоа тој му е посигурен начин на одење, затоа што не се едуцирани, едноставно кажано, тоа треба некои обуки да се направат за да можат и постарите генерации, постарите земјоделци да можат да користат технологијата. Досега кај нас немало обуки од овој тип. Според земјоделците, во овие обуки, освен Министерството за земјоделство, требало да се вклучат и банките и другите институции, каде може земјоделците по електронски пат да добијат некоја услуга. Во секое домаќинство сигурно има лаптоп, таблет, ама тоа го користи младата популација. Ви гарантирам дека ни еден земјоделец
од над 55 години дека не знаете да работи. Зошто? Што е причината? Не се едуцирани, не зна јазик. И не може, и многу тешко му е. И кога да нема доверба од тоа. На шалтерот му е порно, ќе појди, ќе го предај тоа списокот, ќе му удра печат повратен, дека има предаено, а вака нема гаранција, тој дека нема сигурност. Земјоделците, иако признаваат дека електронскиот пат за вршење на некои услуги е полесен, сепак одредени навики ке нашите земјоделци тешко се искоренуваат. Преферираме кеш пари да земеме, ние страф од тие картиците. Па да не забораваме картицата, па да не ни е лапни картицата, па после па оди в банка. Сето тоа малце не нервира. До душа, треба тука и телевизите да помогна. Сметате дека треба да има одредена кампања каде што би се едуцирале земјоделци? Нормално. Оти, кога видиш нешто опипливо, ќе дај да пробаме јас. Значи пак постои некој страф. Друга работа. Еве да спомнавте за аплицирање за субвенции. Многу пати се случува, че ги предаш документите, па накнадно ќе ти прија, ќе ти се јава, ќе ти реча не се потполни документите. А вака па уште полошо. Значи не сме едуцирани ни со компјутери, ни со таа работа. Колку ви користите компјутерите? Дали имате имейл адреса, дали имате профил на Facebook? Значи што ако имам, кој не користам. Вие користите од овие модерни технологии нешто? Моментално користам од децата, така речено едноставно, понекогаш лаптоп, а платежна картичка користам во смисла на подигање пари од банкомат и плаќање на сметка, мислам во драгстор или во трговски објекти. Сметките за струја, за вода, за комунали и како ги плаќате? Ги плаќам на шалтер. Не сум уште едуциран за електронско плаќање. Интересно е да се напомене и тоа дека можеби земјоделците не ги користат новите технологии за е-трговија и е-услуги, но скоро сите од нив одговориле дека имаат профил на социјалните мрежи каде навистина се доста активни околу изнесувањето на нивните ставови за актуелните состојби во земјоделието и нивните проблеми. Сепак одреден дел имаат познавања за постоењето, има еден национален портал, значи услуги.gov.mk, кој што на едно место ги собира сите услуги кои што или целосно или делумно се дигитализирани и ги опфаќа сите институции од нашата земја. И на тој портал, особено доста изминативе години, се работеше од страна на самите институции во делот на неговата промоција. Сега тука е негде околу пола 54% се уште не слушнале дека и воопшто постои ваков портал, меѓутоа оние пак кои што знаат за неговото постоење, дел од нив и ги користеле услугите од самиот портал, иако е мал процентот, но најчесто она што ни беше на нас потребно да видиме за каков вид на услуги најчесто се аплицира и она што нив им е потребно, тоа се најчесто услугите кои што се поврзани или со субвенциите или кога аплицираат за програмите за финансиска поддршка, дали е ИПАРТ или дали е за рурален развој, од типот на дали тоа е извод од матичната книга на родени, за тоа аплицираат, во однос на нивниот, значи работен статус, во однос ако станува збор за правно лице, вадењето на потврди за стечајна, за ликвидациона, тековна состојба на самиот правен субјект, тоа се дел од имотниот лист исто така, се дел од услугите кои што и најчесто се користат од страна и се има најголем интерес од страна и на оваа популација. Како позитивен пример за дигитална писменост, од рурална коалиција ја земаат Естонија, земја дури и помала од Македонија, каде што земјоделците ова ниво го постигнале за многу брзо време, бидејќи овој начин на функционирање влегол во законските рамки. Но, од друга страна, ваквите услуги тоа треба да биде направени на еден лесен, на еден едноставен начин, она што ние го нарекуваме user friendly, односно да може секој лесно да им пристапи и истите да може значи да ги користи. Или еве на пример како што е со субвенциите. Токму заради стравото, тоа недоволно познавање на електронскиот начин за аплицирање на субвенции, меѓутоа пак од друга страна мора да споменам и системот е доста комплициран. Се уште се паралелно одат и двата начини на пријавување, да може и по хартиена верзија да ги пријавите субвенциите и по електронски пат, односно повторно барањето се поднесува на крај електронски, меѓутоа тоа го прават вработените во подрачните единици. Сега кога
задолжителен и еден услов би било да треба електронски да се поднесува, односно да се сфрлива хартиена копија, тогаш сакале или не, тој процес ќе мора да го научи секој оној кој што ќе сака да аплицира и да ги добие директните плаќања. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство во Прилеп, пак велат дека бројот на земјоделци кои што ги користат овие алатки секоја година бил се поголем и поголем. Тука ја потенцираат можноста преку интернет страницата на катастарот секој земјоделец да си ја внесе парцелата која што го интересира и да провери дали е државна и дали може да ја земе под закуп. До таа проверка, земјоделците ќе имаат увид дали тие парцели се државни. Значи, чим се државни, тие земјоделци можат да аплицираат на тие парцели и да си ги окрупнат своите парцели. Катастарот ние претходно беше затворен, го користеа само институциите. Со отварање на катастарот се окрупнува земјиштето. Ние во интерес на земјоделците секоја година, еднаш до два пати, објавуваме повик за земја. Што значи тоа? Земјоделците кои што имаат информација или таа информација ја добиле преку катастар или преку нас, дека таа земја е државна, може слободно, кога ќе има повик, сами да аплицираат за таа КП бројка и ние да дојдеме да му дадеме во владение на нивно располагање од 15 години. Претходно, такви информации земјоделците немаат. Се зголемувал и бројот на земјоделци кои што аплицираат за субвенции онлайн преку страницата и ПРТПА. Тој систем е отворен и секој земјоделец може од дома да си аплицира за субвенции. Доколку некој земјоделец не му е јасно, може слободно да дојде во подрачното министерство, да го едуцираме за понатаму да се избегнат тие гужви. Инаку во Прилеп околу 3.500 до 4.000 земјоделци секоја година доаѓаат да пријават субвенции. Според нашите информации, лани околу 400 земјоделци од Прилепско сами си аплицирале преку ИПАРТПА. Значи веќе тоа е една успешна приказна. Особено се горди на воведувањето на агрометеоролошките станици кои што ги има две во овој регион. Едната ги покрива селата Големо Коњари, Мало Коњари, Галичани, Кадино село и Беровци, додека другата станица го покрива реонот околу селото Канатларци и кои на многу начини можат да им помогнат на земјоделците. Воедно исто така, тие агрометеоролошки станици собираат податоци уназад за цела година. И така да наредната година ние можеме да имаме информација за цел регион. Исто така и земјоделците имаат таа информација. Колку има влажност, колку има ветар, колку има сонце и која култура би била најпогодна да се насее во тој регион. Претходно тие информации ги немавме. Начинот за да се добијаат сите тие информации е многу едноставен. Се симнува апликацијата Метеобот преку Play Store или преку Google. Со таа апликација е многу едноставна за работа. Ги имате сите овие потребни информации. Пример, доколку сакате да прихраните или слично, вие ќе знаете дали ќе врни дожд, дали ќе има ветер, дали ќе има сонце. Ќе знаете, по претходно добиените информации за цела година, дали е земјата успешна за тутун, за пипер, за лешник, за компир, за кромит. И како што напоменав, начинот на работење на таа апликација е многу едноставен. За сега од страна на државата нема конкретни облуки за земјоделците како да ги користат современите алатки, иако тоа било во план. Помош можеле да добијат директно во подрачните единици на Министерството за земјоделство. И додека се чека државата да ги реализира овие директни облуки кои што веќе се најавени. Од Рурална коалиција вела дека во рамки на проектот Дигитализација во земјоделството сега планираат во нареден период да се спроведе тренинг на тренери кои откако ќе се обучат директно на терен ќе им помагаат на земјоделците околу користењето на сите овие електронски услуги и како можат овие нови електронски интернет алатки да им го олеснат секојдневието на земјоделците.